Единствено можам да кажам, не ми, се уште не ми е јасно и не можам да го разберам протестирањето на некои студенти, кои што се сега студенти, а кои што знаат дека тие нема да полагаат државен испит. Бидејќи сите што се досега запишани студенти, нив државниот испит не ги офаќа. Што значи имаат некои други мотиви. Дали се тие политичко-партиски мотиви, дали е тоа некоја бунтовност, младешка па е да се излезе на протест, зашто и да е. Дали се од некого мотивирани на било кој начин или што и да е. Еве, на крајот на криштата и наивност или недоволна информираност или бунт заради нешто друго може би и така натаму. Сите можни опции ги ставам на маса, но една не можам да ставам. Дека се борат тие да не полагаат државен испит. Зошто протестираат, не знам, нивна работа е, нека протестираат. Колку не го положат овој државен испит, што значи, дали ќе може да проложат со високото образование, да проложат на друг факултет? Видете, прво не би го дефинирал како пречка, напротив би го дефинирал како помош на самиот студент. Ние имаме ситуација во кои што на многу од студентите неопходно име да им се стави на дознаење дека реалната ситуација укажува дека тој студент треба или не треба да го продолжи тој студирањето на тој соодветен факултет. Сакаме да воведуваме два пати во втора година за да доколку не полага да знае дека не може да продолжи понатаму, да не троши ни време ни пари. Ови изјави се ваши, нели? Попо, Јан, прандете шат ви. Зошто протестираат, не знам, нивна работа е, нека протестираат.